Добар ден, дечиња. Јас сум учителка Ирена и денеска ќе зборуваме за природата. Ќе ви раскажам многу интересна приказна, Пролетен поздрав. Сонцето милно не грее, светлина и убавина се шири насекаде околу нас. Тоа ни носи радост и среќа. Ја чувствувате, нели? Зелените дрвја се разбудија, тревата е нежна, а цвеќињата се насмеани. Другарчиња, погледнете, и зумбулот е тука. Тоа има виолетово фустанче, а може да има и сино и жолто. И прекрасен мирис насекаде шири. Со носињата да почувствуваме. Зумбулче, зумбулче, миризливо цвеќе, на пролетта ти си ранобудно дете. Кај да шетам, кај да летам, кај тебе сакам првин да слетам. Зошто си миризливо и многу лично. Ниту едно цвеќе на тебе не е слично, рекоа пеперутките. Зу, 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 што ли гледам, што ли чув? Соне ова или шега? Не, не лути се, пчелке драга. Ќе си одам, сѐ е во ред, само сакав да склопам крилца врз овој личен цвет. Не, не се лутам, не сум оса. Гледаш, грнче носам. Од рана зора крилца ширам, од цвет на цвет нектар збирам. Од нектарот мед си правам и на луѓето им давам. Штом е така, што да речам? Веднаш ќе си одам, да не ти пречам. Штрак, штрак, ме слушате? Пчелке, пријателке мила, јас со ластовичката и славејчето пролетта ја носиме на своите крилја. Затоа сите бубачки и инсекти се разбудија и сите разлетаа. Тревките изникнаа, а цвеќињата расцветаа. Затоа ајде на пролетта да ја наздравиме и со песна и со игра да ја поздравиме. А топлото ветренце развигорча ни бушави коси. Птиците преселници од југ ги носи. Пролетта ни дојде шарена и цветна. Сѐ што никне, сѐ што цвета, нека расте, нека лета. Пролетен поздрав, другарчиња мили. Можете заедно со вашите родители да земете темперна боја или пак водени боички и со вашите рачиња на листот блок да направите прекрасни пролетни цртежи. Вакви цвеќиња. Да, и со стари флаши кои што не ви требаат, може да направите печати. Еве вака. Потоа може да ги украсите со фломастери, да им направите стебленце и листови. Можете и други украси да ставите. А исто така, може да слушате детски песнички од Поточиња, песничката Пролет. До гледање. Се надевам дека ви се допадна. Поздрав!